Во името на Бог, се милостивиот, милостивиот. Зарем луѓето мислат дека ќе бидат оставени на мира ако кажат ние веруваме и дека нема да бидат ставени на искушение, а ние во искушение ги стававме и тие пред нив, па Господ навистина ги знае тие што вистината говорат и тие што лажат. Зарем тие што прават лоши дела мислат дека нам ќе ни избегаат, лошо проценуваат. А кој се надева на средбата со Господ, па од Господ одреденото време ќе дојде, а тој се слуша и се знае. А тој што се бори, само за себе се бори. На вистина, Господ е независен од сите светови. На тие што веруваат и прават добри дела, сигурно ќе прејдеме преку нивните лоши постапки и за тоа што го правеле, на вистина, со најубава награда ќе ги наградиме. Ние секој човек го задолжуваме да биде добар кон родителите свои. Но ако тие те наговараат мене, сдруженик, да ми припишуваш, за кого ти ништо не знаеш, тогаш не слушај ги. Мене ке ми се вратите, па јас ке ви извесам за тоа што го правевте. Тие што веруваат и прават добри дела, сигурно ќе ги ставиме меѓу добрите. Има луѓе кои велат, веруваме во Господ. Ако га некој поради Господ ќе биде ставен на мака, тој смета дека човечкото измачување е исто што и Господовата казна. А ако дојде победа од Господарот твој, тие сигурно ќе речат, бевме со вас. А зарем Господ не знае што е во градите на сите? Господ добро ги знае тие што веруваат и добро ги знае тие што се дволични. Неверниците им велат на верниците, следете го нашиот пат, а ние ќе ги носиме гревовите ваши. А не би зеле ниту еден нивен грев, тие само лажат. Но сигурно собствениот товар и товарот на тие кои во заблуда ги однеле, ќе го носат. И залагите кои ги изнесуваат, на судниот ден ќе одговараат. Ние Ное на народот негов го испративме и тој остана меѓу нив 950 години. Па потоа ги знајде потопот, а беа насилници. И ние него и тие што беа со него, на бродот ги спасивме и поучен пример за световите ги направивме. А и Аврам, кога му каже на народот свој, Господ обожувајте го и од него плашете се, тоа ви е подобро да знаете. Вие покрај Господ киповите ги обожувате и лаги измислувате. Тие кои вие покрај Господ ги обожувате не можат со никакво снабдување да ве снабдат. Вие снабдувањето од Господ барајте го и него обожувајте го и нему бидете му благодарни. Нему ќе му се вратите. А ако вие мене ме сметате за лажен, па и народот пред вас ги сметате за лажни пратениците своји, а пратеникот е должен само јасно да пренесува. Зарем тие не гледаат како Господ се од ништо создава, тој тоа повторно ќе го стори. На Господ тоа му е навистина лесно. Кажи, патувајте по светот да видите што тој од ништо создал. И Господ повторно, повтор пат, тоа ќе го стори. Господ навистина може се. Тој казнува кого тој сака и милоста му ја укажува на тој кого тој сака. На него ќе му се вратите. Од неговата казна нема да можете да избегате ни на земјата, ни на небото. А освен Господ немате ни помагач, ни заштитник. А тие што не сакаат да веруваат во Господовите докази и во средбата со него, за нив нема надеж за мојата милост, нив ги чека неиздржливо страдање. А одговорот на народот негов беше, убијте го или запалете го, но Господ го спаси од огнот. Тоа се навистина докази за народот кој верува. Тој рече, вие покрај Господ киповите ги прифативте за во животот новој свет меѓусебните пријателски односи да ги одржувате, а потоа на судниот ден едни од други ќе се откажувате и едни со други ќе се проколнувате, огнот вашето пристојувалиште ќе биде и никој на помош нема да ви дојде. И само Лот му поверува, а Аврам рече, јас се селам таму каде што Господарот мој ми нареди, затоа што тој е навистина силен и мудар. И ние Исак и Јаков му ги подаривме и на потомците нивни веровешништво и книга им дадовме. А нему на овој свет наградата му ја дадовме, а на оној свет еден од добрите ќе биде. И Лот, кога на народот свој му рече, вие правите таков разврат, каков пред вас никој на светот не правел. Имате односи со мажи, на патиштата пресретнувате и на собирите свои најотвратни работи правите. Одговорот на неговиот народ беше, направи Господовата казна да не стигне, ако вистината ја говориш. Господару мој, рече тој, помогни ми против народот кој прави неред. И кога гласниците наши, на Аврам радосна вест му донесува велејки, ние ќе ги уништиме жителите на оној град, затоа што неговите жители се неверници. Во него е Лот, рече Аврам. Ние добро знаеме кој е во него, рекоа тие. Ние него и семејството негово ќе ги спасиме, освен жената негова. Таа ќе остане со тие што казна да ќе искусат. И кога гласниците наши му дојдува на Лот,
Тој поради нив се растажи и се вознемири, не плаши се и не грижи се, рекоа тие, ние тебе и семејството твое ќе ве спасиме, освен жената твоја, таа ќе остане со тие што казна да ќе искусат, а на жителите од овој град ќе спуштиме страшна казна од небото, поради тоа што се развратници, и од него ставивме видливи остатоци за луѓето кои разум ќе имаат.